Воземјава се повеќе жени од немнозинските етнички заедници се охрабруваат да отворат собствен бизнис и да се вклучат на пазарот на трудот. Вклучувањето на овие жени во повеќе проекти работилници им овозможува подобрување на работните и комуникациските вештини. Еден од тие проекти е таа град Иднина, преку кој 44 жени од ромска националност имаат можност да посетуваат бесплатни курсеви и професионална пракса во неколку државни установи и приватни фирми. На овој начин жените ќе станат поконкурентни на пазарот на трудот и ќе станат активни баратели на работа, што досега не беше така, вели Драган Перич од невладината Кер Дојчланд Луксембург. На ниво целок проекта тренутно 170 жена у пет општини. Со проектот се офатени 170 жени од пет општини кои посетуваат бесплатни курсеви за козметичарки, фризерки и друго, кои на крајот од месецот ќе добијат дипломи за успешно завршен курс кој подоцна ќе им помогне да најдат соодветно вработување. Професионалната пракса во Штипскиот здравен дом на Ваджиде Шерифова, која има завршено средно медицинско училиште, Кијо возможи во иднина да стане дел од тимот медицински сестри во патронажната служба. Мојата улога е да одиме на терен и да им се помага на припадниците од ромското население со вадење на документација, проверување на документација која што ја немаат, вакцинации на децата, кои се биле на училиште кои одат и со колешките од Фондот за здравство им помагаме да се извадат сите потребни документации. Мојата крајна цел е секако да останам на работа и се надевам дека ќе успеам во тоа. Овој проект ја овозможи остварување на салон и на младата Шидем Шекирова за отворање на собствен фризерски салон. Да, одам курс за фризерско студио. Сега одам на курс да се земам сертификат, диплома, да се отворам мој собствен бизнес, за да озбедам собствена екзистенција. Проектот Таа град Иднина е финансиран од европските фондови и има за цел да го зголеми процентот на жени на возраст од 20 до 40 години да се вработат преку ваквите професионални обуки. Истиот се реализира во пет општини, меѓу кои и во Штип. Од вкупно 250 жени вклучени во проектот, околу 60-тина се вработиле, а зголемени и процентот на жените кои од пасивни станале активни баратели на работа.